Наместо дислокација на објектите каде се приредуваат игрите на среќа, власта дава дозволи за отворање на нови казино и облажувалници, реагираат од движењето Антикоцкање. Оттаму истакнаа дека владата воопшто не ги исполнила ветувањата, дека ќе се бори против порокот коцкање и нема да дозволи отворање на нови казина. Власта игра двојно и не е сериозно ангажирана за решавање на оваа проблематика. Ветено е дислокација на казината и облажувалниците. Премиерот изјави дека ситуацијата е алармантна, меѓутоа ништо не се превзема во оваа насока. Се зборува за транспарентност, а од друга страна Министерството за финансии дава нови одобренија и мисли дека граѓаните треба да бидат информирани преку НР планот. Премиерот и претседателот на државата не се изјаснија за настанатата состојба во земјата со поплавата од објектите на игри на среќа и со право се сомневаме дека нивниот вокабулар е повеќе политички, а не адекватно решение. Напротив, како што велат од Антикоцкање, високи државни функционери се почесни гости на помпезни отворања на објекти, каде се приредуваат игри на среќа. Од движењето Антикоцкање до Собранието има доставено предлог закон, сите казино и облажувалници да бидат оддалечени најмалку 3 километри од населени места.